Добре дојдовте. Во оваа анализа ќе разгледаме сѐ што е потребно за еден мал бизнис да биде лесно пронајден онлајн, особено сега, во 2026 година. Па, ајде да почнеме со, можеби, најважното прашање што секој сопственик на локален бизнис си го поставува. Е сега, за да дојдеме до одговорот, прво мора да ги поставиме темелите, а темелот на сѐ е секако оптимизацијата за пребарувачи, или накратко SEO. Наједноставно кажано, SEO е всушност целиот процес со кој ја правиме нашата веб страница повидлива. Целта е, кога некој ќе бара производ или услуга како нашата на Google, да не најде што е можно полесно. И тука доаѓаме до една клучна разлика. Постои општо SEO, кое цели кон публика на национално, па дури и на глобално ниво. Но она што е во фокусот на нашата денешна анализа е нешто многу поконкретно. Локалното SEO. Тоа ги таргетира клиентите кои се буквално тука, во нашата непосредна близина. И можеби се прашувате, добро, зошто е ова толку важно за еден мал бизнис? Одговорот е едноставен. Затоа што навистина функционира. Фокусирањето на локална стратегија дава конкретни, мерливи резултати. И кога велиме резултати, не мислиме на било какви резултати. Зборуваме за врвни резултати. Според еден извештај на HubSpot од 2025, SEO е еден од маркетинг каналите со најдобар поврат на инвестицијата. Значи, ова е навистина моќна алатка за раст.